Pozdrav počitovani гледачи, ги следите вестите. Собранието веќе усвои резолуција за утврдување на државните позиции во преговорите со Бугарија. Гоце Делчев воопшто не е предмет на преговори и владата смета дека е непотребно донесување ваква декларација. Ова е ставот на владата пренесен во изјава за МИА во однос на декларацијата за Гоце Делчев што опозицијата ВМРО-ДПМН ја поднесе минатата седмица во парламентот. Многу е важно сите политички и обштествени чинители да се воздржат од дневно политичко поентирање и профитирање врз грбот, ликот и делото на нашиот великан Делчев. Апелираме Делчев да го чествуваме и славиме одговорно и достоинствено. Не смее да се злоупотребува големиот Делчев за создавање конфликти и нетерпеливости, било тоа да е дома или пак надвор од нашите граници. Имаме обврска да сме внимателни, посветени и достоинствени во јавните комуникации кога е Делчев во прашање, бидејќи тој токму тоа најмногу го заслужува, посочуваат од владата за МИА. Оттаму наведуваат од ја отворена поканата до опозицијата да се вклучи на конструктивен начин во процесите кои се од врвен интерес за евроинтеграцијската иднина на Северна Македонија. Сметаме дека вистинскиот пат кон решение на отворените прашања е преку интензивирање на диалогот на работните групи од двете земји, релаксирање на односите и фокус на развојот на односите во сите сфери. Резултатите за кратко време се веќе видливи и стакнуваат од владата. Министерството за здравство е во фаза на преговори со Pfizer за набавка на лекот против COVID-19, но се уште единствен начин за излез од пандемијата и укинување на превентивните, како носење маски, дезинфекција и дистанца, е зголемување на процентот на имунизација на населението. Според министерот за здравство Беким Сали, со ова темпо имунизација државата ќе се најде во ситуација пандемијата во светот да заврши, а кај нас да продолжи уште некој месец. Со оглед дека во Данска и Велика Британија кои ги укинуваат мерките имаат процент на вакцинација од 86%, а во Италија од 91%, додека кај нас е 41%. Вакцини има и се безбедни. Низ државата има околу 40 вакцинални пунктови и доволно е граѓаните само да пристапат и да се вакцинираат, изјави вчера Сали. Според министерот за здравство Беким Сали, иако сме во преговори со Pfizer, не треба да се чека кога ќе стигне лекот, бидејќи веќе имаме вакцина за која научно е докажано дека засега е најсигурен и најбезбеден начин за заштита на здравието. Изразивме иницијален интерес дека сакаме да пристапиме кон преговори за набавка на лекот, но кога ќе биде тоа не можам да прецизирам. Изразивме интерес и пристапивме конкретно кон следна фаза на преговори и договор за набавка, изјави Сали во гостувањето на телевизија Канал 5. Во две големи акции на Министерството за внатрешни работи за сузбивање на шверц со дрога на две различни локации во државата на подрачијата на СВР Струмица и на СВР Битола ОВР Ресен, запленивме 1 тон и 600 килограми наркотична дрога во вредност од 3 милиони и 200 илјади евра, информира Министерот за внатрешни работи. Поради констатирани неправилности во работењето на правниот субјект, запленета е непријавена марихуана во вредност од околу 3 милиони евра, со вкупна тежина од над 1,5 тон, или попрецизно 1559,27 килограми, од која 1041,50 килограми сув цвет, 223,57 килограми сув лист и 294,30 килограми биомаса, што е спротивно на член 95В од Законот за контрола на опојни дроги и психотропни субстанци. За случајот известен јавен обвинител од основното јавно обвинителство Струмица и по документирање на случајот ќе бидат поднесени соодветни пријави. Министерката за одбрана Славјанка Петровска во гостување на телевизија 24 се осврна на улогата на Северна Македонија како членка на НАТО и нејзината улога во украинската криза. Таа рече дека Македонија нема да испрати војници доколку дојде до судир, а повтори и дека нејзината неодамнешна изјава во врска со подготвеноста на нашата армија не значела дека ќе објавуваме војна на некоја друга држава. Македонија е земја членка на НАТО, но согласно Вашингтонскиот договор не може да испраќа војници на територија на туѓи држави кои не се дел од НАТО, алијансата, кои не се дел од колективната одбрана на НАТО. Во ниту еден момент не употребив терминологија дека ќе објавуваме војна на некоја друга држава. Територијалниот интегритет на Украина е нешто што максимално го почитуваме и ја поддржуваме политиката на НАТО на отворени врати за која било земја која сака да стане членка, рече Петровска.
Состојбата со тековните и планираните реформски чекори во судството, заштитата на основните човекови права, вклучително и слободата на медиумите, како и борбата против корупцијата и организираниот криминал, биде теми на разговор на средбата на министерот за правда Никола Тупанчевски со шефот на делегацијата на Европската унија во земјава Дејвид Гир. Тупанчевски, како што соопшти Министерството за правда, ги презентираше и следните чекори и приоритети на ова министерство во однос на владењето на правото, почнувајќи од функционален преглед на правосудниот сектор, зајакнувањето на капацитетите на правосудниот систем, борбата против организираниот криминал и корупцијата, најавувајќи подготовка на нова стратегија за реформа во правосудниот систем 2023-2027 година. Свесни сме дека новата методологија дополнително ја нагласува важноста на реформа на владењето на правото за процесот на пристапување и подготвени сме да продолжиме со важни чекори на тој пат, рече министерот Тупанчевски. Шефот на делегацијата на Европската унија Гир ги потврди надпреводокот во извештајот на Европската комисија за земјава и потенцираше дека сме на добар пат во постигнувањето на целта за градење на професионално и независно судство. Гирија истакна важноста на спроведените активности во изминатиот период во полето на подобрување на нормативно-правната рамка, но и дека мора да се посветиме на обезбедување на квалитетна имплементација на овие закони со цел гарантирање на независно и ефикасно судство, како и промена на перцепцијата кај граѓаните за македонскиот правосуден систем. Делегацијата на Европската унија, предводена од евроамбасадорот Гир, ги поздрави реформските чекори и истакна максимална поддршка за евроинтеграцијскиот процес. Продолжување на соработката и обезбедување помош за спроведување на клучната реформска агенда стои во соопштението. Беа тоа информациите од нашава земја. Продолжуваме со информации од нашиот регион. Според последните информации во општините Дебар и Центар Жупа, вчера се регистрирани 4 нови болни од COVID-19, додека 2 лица се оздравени. Во општата болница во Дебар информираат дека моментално 33 лица се активни на COVID-19. Од почетокот на пандемијата до денес регистрирани се 1539 лица позитивни на COVID-19. За жал, бројот на починатите од коронавирус во двете општини е над 70 лица. Службата за финансии при општина Дебар информираше дека општина Дебар во текот на минатата година од концесии има добиено 5,7 милиони денари. Истиот извор наведува дека од концесијата за искористување на минерали добиени се 4,3 милиони денари, додека од искористен простор 1,4 милиони денари. Во општина Дебар информираат дека најголем износ е добиен од страна на фабриката Кнауф 3,4 милиони денари, од дебарските бањи Цапа 1,2 милиони денари, од фирмата Дигипс 329 илјади денари, од компанијата Мали Лошинј 491 илјада денари, додека другите висини на средства се добиени од помали фирми кои користат концесија, велат од секторот за финансии и буџет при општина Дебар. На последната седница на Советот на општина Дебар од страна на дел на советници беа побарани детали околу начинот на исплата на концесии, при што раководителот на секторот Ќазим Ќормемети информираше дека станува збор за 9 концесионери и средствата се добиваат преку Министерството за економија. Ќормемети пред советниците рече дека 78% од средствата од концесии се трансформираат на сметката на општината, додека 12% остануваат во Министерството. Според податоците на Сдруженијето на сточарите од Дебар и Центар Жупа, оваа сезона овците од овој регион објагнија над 30 илјади јагниња. Раководството на Сдруженијето Даши информираше дека станува збор за објагнување на 70% од вкупниот број на овци кои се присутни во регионот. Истите извори наведуваат дека и оваа година нема да има проблем со пласманот на јагнињата, кои по традиција се купуваат од домашни компании, а се пласираат на странскиот пазар претежно во Италија. Треба да се нагласи дека објагнувањето се вршело без проблеми, бидејќи претходно сточарите обезбедиле доволно услови за објагнување. Дел од овците се објагнети во регионот на Дебар и Центар Жупа, додека дел во Повардарието и Пелагонија. Земјотрес со јачина од 3,1 степен според Рихтеровата скала вечерва е почувствуван во крајниот западен дел од Македонија, а епицентарот според Европската сеизмолошка мрежа е во соседна Албанија, недалеку од границата со нашата земја. Земјотресот бил на длабочина од 40 километри. Според објавите на социјалните мрежи, потресот покрај во Дебар и околните места бил почувствуван и во Струга и Охрид.
Во обштините Дебар и Цента Жупа беа регистрирани првите случаи од коронавирус во нашава земја. Дебар изгуби над 70 на лица, меѓу кои експерти во повеќе сфери. Во сферата на екологијата Дебар го изгуби големиот експерт, инженерот Фатмир Алили, кој почина исто така од опасниот вирус. Алили беше инженер по професија и даде голем придонес за голем број на проекти кои беа реализирани од страна на јавното комунално предпријатие Стандард, така и од страна на општина Дебар. Покрај високото образование што го стекна во Приштина на Техничкиот универзитет, Фатмир Алили беше учесник и на голем број на обуки во земјава и надвор од неа. Тој беше иницијатор и реализатор на повеќе проекти во сферата на екологијата, инфраструктурата и даде голем прилог во реализацијата на таквите проекти. Е еден од основачите на Сдруженијето на еколозите, а голем дел беше директор на комуналното предпријатие Стандард. Проектите на Алили дадоа позитивен ефект на живењето на дебарчани. Преку своји лоби групи Алили, кој беше роден во 1953 година, помогна и на многу институции како што се Обштата болница во Дебар, Обштина Дебар, како и во невладиниот сектор. Почитувани гледачи, ги проследивте вестите на телевизија 3. Ви благодариме на вашето внимание. Пријатно!